Shikues të nderuar, mirë mbrëma. Në kulturën tonë shqiptare, shpesh, kur e përdorim fjalën njeri, përdorim në shumë kontekste. Për shembull, në shenjë respekti, apo në shenjë të manifestimit të pushtetit patriarkal brenda shtëpisë, gruaja e rastis që burrit të vet i thotë shpesh, o ti njeri. Po ashtu, kemi edhe shprehen, lërë se filani nuk ish njeri, përdoret në një kuptim moral, etik. Njeriu, apo njerëzorja, ka të bëj me etikën, me moralin, nuk ish njeri. Po ashtu shpesh edhe sinonim, i njeriu të është edhe burri, po thirë një njeri. Edhe kur shohim, ai kur nuk është një grua, është një burrë. Sot, në këtë emision, do të diskutojmë pikërisht këtë çështje. Çështje apo pyetja më e vjetër që e ka rënduar dhe vazhdon ta prekupoj edhe sot do kësaj dite njeriu. Pyetja është ç'është njeriu? Çka është njeriu? Cila është historia e njeriu? Shumë disiplina përfshi edhe filozofinë ju kanë përkushtuar kësaj çështje, por me theks më të veçantë ju është përkushtuar antropologjia me degët e saj, siç është antropologjia filozofike, antropologjia kulturore, dhe degë të tjera, apo semidisciplinat e tjera të antropologjisë. Njeriu shpesh, ose ne për të bërë definimin e njeriu, qysh në hapin e parë i referomi kontekst historik. Kontekst historik neve në shpijen në dy drejtime, apo në dy interpretime të cilat janë standarte. Krimi ti, apo lindja ti në natyrë, si qenje, si homo sapiens, që boron nga natyra, si produkt i natyres, dhe teorisë kreacioniste që njeriu vjen si produkt, apo vjen si prodhim i Zotit. Me gjithat, historiku njeriut, apo datimi ti në histori, në aspektin empirik, vërtetohet me vizatimet e ti që ai bënte në përshpela, vizatimet që i bënte të kafshëve pare se ai të shkonte në gjuhë e tij. Dhe ritualet e tija me të cilat ai festonte gjuhën e tij. Pra, është dimensioni shpirtëror i cili e ka definuar njeriu vet, apo ai momenti i rrallë në histori kur njeriu e vizaton hijen e tij, kur ai paraqitet si qenie estetike. Dhe antropologët në bazë të këtyre të dhënave empirike kanë dhënë shumë shpjegime për atë se çfarë është njeriu. Dhe për të diskutuar sonte për këtë temë në studio kemi një mysafire shumë të nderuar, profesoreshën Maja Muhiq, e cila është antropologe, po ashtu është ligjëruese në Universitetin Juglindor të Tetovës në kuadër të departamentit të gjuhës, kulturës dhe komunikimit, dhe që së bashku do të përpiqemi që ti rrëfejmë apo ti trajtojmë përgjigjet të cilat kanë shoqëruar historinë e antropologjisë për t'ju përgjigjur pyetjes kryesore se çfarë është njeriu. Mirë se na erdhët në studio. Добро вечер, ви благодарам на поканата. Според темите кои што ги изложивте, се чини дека ова ќе биде една многу инспиративна дискусија. Шпресој е дон që ashtu tjetë. Me gjithat, sa që flitet për njeriu është inspirative, sepse dimensionet e ti janë të shumta dhe çdo dimension në gjallë apo intrigon që një njerëzore për të menduar për thellësit e ti. Me që jeni antropologe, a keni mundësi që të na jepni një shpjegim apo një definim të shkencës së antropologjisë, me se merret antropologjia dhe me se merret antropologjia filozofike? Па, во суштина антропологијата, според самото име, според самиот термин, се занимава токму со она што овде го изложивте на самиот почеток, именно со прашањето на човекот. Самиот термин го подразбира токму тоа антропос како човек и логос како наука, изучување на човекот.
Меѓутоа, таа има подслоеви и може да се подели на разни видови на антропологија. Вие ја спомнавте овде филозофската антропологија, која што би кажала е може би она сршта, основата на антрополошката мисла и најстарата. Меѓутоа, понатаму се делат и други гранки, особено на биолошка антропологија, која буквално се занимава со еволуцијата на човекот, и исто така културната антропологија. Се разликуваат културна и социолошка антропологија зависно од школите. Имено Соединетите Американски држави инсистираат повеќе на културна антропологија, додека па Обединетото Кралство повеќе на социјална антропологија. Во кратки црти, иако е ова една крајно нели комплексна тема, антропологијата, филозофската антропологија не станува независна дисциплина до почетокот на 20-тиот век. Меѓутоа, многу пред тоа, таа е во рамките на филозофските системи кај многу мислители. Сите оние кои што го поставуваат прашањето за тоа што е човекот, имено прашањето за тоа која е метафизиката на човекот, која е, како да кажеме, понатаму мисловната, таа епистемолошка структура на човекот, како тој го спознава светот, од што се состои. Сите тие обмислувања се во рамките на она што подоцна се нарекува филозофска антропологија, но како независна дисциплина, не пред почетокот на 20-тиот век. Само да наведам некои мислители, значи имате уште на времето на Кант, самиот Кант предава, може би меѓу првите кои што предава јавно теми од антропологија, тој ја нарекува прагматичка антропологија, каде што зборува за човекот како индивидуален агенс. Понатаму исто така имате една цела плеада на мислители како Хајдегер, феноменолозите, Хусерл, Фихте, Шелинг, сите тие се занимаваат со некакви допирни точки за тоа што е човекот. Меѓутоа, како што кажав, како независна дисциплина, филозофската антропологија официјално се смета дека започнува да се раѓа некаде 1920 година со Макс Шелер, германскиот филозоф, кој што почнува да се занимава особено длабоко со прашањето за тоа што е човекот. Кај Шелер има една интересна фраза дека човекот е некако вид на љубовно сакачко суштество и го дели на три дела, имено човекот се состои според него од тело, дури и Декарт нели прави многу пред него анализи на тоа што е човекот и прави дисекции за да пронајде каде се крие сршта на душата, како е можно да еден бескрај влезе во една лимитирана тело, така да речеме. Така на многу пред, како што велам, 20-тиот век, луѓе, филозофи се занимаваат со оваа тема, кај Шелер станува збор за некаква си триструктурална карактеристика на човекот, дека е составен од тело, од душа и од дух. Многу интересна поделба, меѓутоа оној кој што особено длабоко пробива во сршта на филозофската антропологија, еден од стожерите, иако Макс Шелер се смета за основачот, е Ернст Касирер, кој што всушност ја почнува онаа длабока обмисла за човекот како символичко битие, битие кое што твори символи. На тоа ќе се надоврзам сега и со она што го спомнав, културната антропологија, бидејќи еден од главните мислители кои што се надоврзува на ова линија на мислење дека човекот е символичко битие, всушност американскиот антрополог Клифорд Герц, кој што беше и моја длабока инспирација дури и за мојата докторска теза. Па во културната антропологија, да речеме, темите кои што се анализираат се повеќе од перспектива на некаква интимна релација со културите. Додека филозофската антропологија е обмисла за, како што рековме, метафизиката и епистемологијата на човекот на некакво теоретско ниво, на некакво метафизичко ниво, културната антропологија има една интимна релација во она смисла во која што сршта нејзина е всушност етнографското истражување, односно престојувањето во одредено место со одредена култура на одреден период, за да навистина ги запознаете тие луѓе. Тука се случуваат, се разбира, сериозни прашања околу тоа колку антропологот навистина ја интерпретира културата или си прави сами од свој некаква приказна за она што очекувал да го види, или ги внесува и ги просто истура своите предрасуди за културата која што ја гледа. Но тоа се веќе теми кои што треба да ги продискутираме понатаму во некоја друга прилика. Но како што кажав, културната антропологија па почнува да се раѓа во почетокот на 19-тиот век, малку да речеме пред осамостојувањето на филозофската антропологија. Во почетокот како една арогантна дисциплина, јас ја нарекувам арогантна бидејќи сршта нејзина, изворот нејзина е во оние моќни нации на времето, односно во голема мера станува збор за Обединетото Кралство, а подоцна и за Соединетите Американски држави, кои што се обидуваат да направат истражување на некакви, како што ги нарекуваат на почетоците, како да речеме Хенри Морган и Едвард Би Тајлор, примитивни култури.
за да разберат кој сме ние денеска, низ истражувањето на некакви култури кои што може би биле пред нас, односно се, да речеме, нашиот ориджин, нашата генеза. Така да, ова е во кратки црти, како што кажав, некаква мини представа на тоа какви се рамки на антропологија имате, но денеска антропологијата прерасна во исклучително широко поле на дисциплини. Културната антропологија денес е, може да имате антрополошки дисциплини како развојна антропологија, која што се занимава, да речеме, со тоа што значи развојот, модернизацијата, индустриализацијата во ред други обштества. Имате антропологија на родот, имате антропологија на конзумерството. И денес антропологијата не е толку арогантна во наа смисла во која не е тоа некоја моќна култура која што истражува нешто за другата примитивна култура, туку напротив, все повеќе е фокусот на своето општество, да се разбереме себе самите, да речеме, не знам, конзумерството, социјалните мрежи и така натаму. Но во сршта велам е прашањето за човекот. Në pas të ullumtimeve që ju kishit bërë, arrita të vërë se ju një kritike qasës reduksioniste apo esencialiste, që është karakteristike modernitetit. Me gjithat në pytjen se çka është njeriu, ne shpesh balafaqohemi me përgjigjen e parimit e identitetit logik se njeriu është njeri, si përgjigje e parë. Por, për njeriu janë dhënë definicionet të ndryshme, dhe me thënë, si kafsh racionale, për shembull, si referohet Aristotelit, ju përmendët kasirerin edhe shellerin, qenje simbolike, kafsh simbolike, fëmijë i Zotit, pastaj qenje e poshtër, lloj-lloj definicione të ndryshme. Qenje e cila ka marrëmendje metafizike, për shembull. Çka në të vërtetë është njeriu sipas antropologjisë kulturore? Сега наведовте една цела лепеза на дефиниции за човекот, многу комплексни. Да речеме, не знам, го спомнавте, особено во филозофската антропологија, касироровото символичко битие. Но почнавте и од тоа дека е рационално битие, значи дефиниции има безброј. Рационално битие тоа е една аристотелијанска верзија на човекот како animal rationalis, односно рационално битие, иако е многу интересно да се замислите за ова, дали на вистина тоа подразбира дека човекот прави некакви разумни, рационални одлуки, или оно што едноставно ова значи е дека всушност човекот го има потенцијалот, капацитетот да донесува рационални одлуки, односно да ги обмислува работите, но тоа не значи нужно дека тој тоа го прави. Значи, да се каже дека човекот е рационално битие, никако не подразбира дека сите луѓе се интелигентни, ниту пак подразбира дека сите луѓе прават мудри одлуки, туку едноставно значи дека го имаме капацитетот тоа да го правиме. Меѓутоа, исто така има нели и друга цела низа на дефиниции на човекот, тоа дека е тој homo faber, односно дека е тој всушност онаа позната латинска homo faber, дека тој си ја креира својата судбина. Фортуна ест, homo faber, фортуна ест, дека тој е создател на својата судбина преку одредени алати. Што тоа подразбира, дека тоа не мора да значи дека мора да имате некаква вистински опиплива алатка. Тоа може и да биде мисловна алатка која што вие ја користите за да бидете креатор на својата собствена судбина. Меѓутоа, нели има критики многу и на оваа линија на аргументација, дека инаку ова е дефинитивно една дефиниција која што доаѓа од просветителството, иако и многу пред тоа, дека човекот е суштество кое што сам си ја креира својата судбина, а не дека постои некаков принцип надвор од него. Меѓутоа, имате и критики од различни мислители кои што сметаат дека homo faber е една многу лимитирачка линија на размислување, поради тоа што тоа едноставно не зема предвид дека треба да постои некаков homo cogito, односно мисловен човек. Оној homo faber кој што прави нешто поради одредена цел, со одредени алатки, не е човек кој што зема предвид кој може да биде, да речеме, последиците од таквото негово делување. Така да речеме, ако вие мислите дека е добро нешто, еве во една современа состојба на светот, дека е добро да интервенирате во некоја земја поради одредени причини и користите некакви алатки тоа да го направите, би биле homo faber, но не нужно и homo cogitus, односно човекот кој што мисли кои се реперкусиите
по тој народ таму и дали тој народ навистина ве поканил или посакал таму вие да интервенирате. Така на едно практично ниво може да се направи критика на овој концепт на Homo Faber и повеќе мислители го пласираат овој другиот, спротивниот Homo Cogitus, кој што треба да се земе предвид, наспроти овој стерилниот Homo Faber, кој што е креатор на својата судбина, но истовремено може да биде и креатор на туги судбини, ако превземе нели алатки мисловни или вистински за да делува во некоја сфера. Човекот пак како символичко суштество е една, како што реков, многу силна дефиниција која што потекнува од Ернст Касирер, а потоа ја превземаа и други културни антрополози, особено Клифорд Гирц. Притоа, како символичко битие не се подразбира само дека тој создава символи како субститут, како замена на нешто. Ева, јас ова ќе го нарекувам или ќе го символизирам со нешто. Символот исто така подразбира и интерпретација, емоција, реакција. Значи, символот подразбира една цела низа на емоции кои што се вклучени, а не едноставно да речеме субститут за нешто. Во таа смисла и Клифорд Герц, кога го опишува човекот и кажува дека е символичко битие и дека всушност културата е мрежа на символи. Тоа едноставно кажува дека и таа негова дефиниција е многу интересна. Дека културата е во известна смисла и човекот. Една мрежа од символи која што луѓето ја плетат за да најдат, сега јас парафразирам и го правам ова да звучи што поедноставно, за да и себе си го образложам, нели? За да најдат смисла во безсмислата. Со други зборови, вие морате да најдете смисла во животот низ некаква символика. Символите се честопати некако вид на консензуси, конвенции помеѓу луѓето. Така да и Клифорд Герц, кога настапува како антрополог, кога настапуваше како антрополог, не е веќе жив, сметаше дека оно што требате да го разберете за културите е да ги земете како мрежа од символи кои што требате да ги читате. Значи, тоа е еден комплексен, конвултиран, згуснат текст кој што требате да го разберете низ призмата на писателите. А писателите се учесниците во таа култура. И еден наједноставен пример кој што тој дава, бидејќи неговата основна, клучен пристап во анализата на културите и на човекот беше дека треба да се направи, тоа го нарекуваше тој thick description, односно многу подробен опис, многу детален опис за работите. Вели, ако вие отидете некаде во некоја култура и гледате дека некој таму намигнува, намигнувањето само по себе, затоа велам символиката е далеку подлабока од едноставно само символизација за нешто. Значи, намигнувањето на окото можете да го гледате само како тик, можете да го гледате само како, не знам, некаква физичка состојба, но ако длабински продрете во културата и сакате да сватите што е таа култура или што тие луѓе подразбираат по тоа, ќе треба да сватите што тоа значи. Дали тоа значи шега? Дали тоа значи намигнувам заради тоа што, не знам, ти кажувам дека подоцна ќе се шегуваме и така натаму? Дали ќе го третираме само како физички тик или ќе го третираме како интерпретација на тоа што навистина таа символика подразбира во таа култура, тука е огромната разлика помеѓу подразбирањето на, односно, на што тој го нарекува длабински опис. Во таа смисла, човекот како битие на символи е, по мене, за мене, една многу интимно длабока дефиниција на човекот како суштество кое што креира символи за да најде смисла во морето од безсмисленост. Në Greqinë antike është një filozof i quajtur Pythagora, që dini edhe shumë mirë. Ai ka një thënie se njeriu është masa e të gjitha gjërave. Edhe pse ndoshta ai në kohën e tij mundoi të dërgonte mesazh të kolegët apo kolegët e tij se mos e kërkoni realitetin njerëzor jashtë, se ishte periudha le të themi kozmologjike filozofisë, po kërkone tek njeriu. Edhe pse thënia Pythagorës shumë u diskutua më vonë si thënie që relativizon moralin në këtë rast, mirë po megjithatë është një thënie antropocentrike që e vë njeriu në qendër, edhe njëkohësisht e bën qenjen njeri vetë referencial, ku ai referohet vetëm vetvetes për t'i legjitimuar dijet që ai prodhon për vetveten dhe realitetin. Në këtë kontekst, pa shkuar të kultura, se do kemi edhe një pyetje për kulturën, a është njeriu ai që e prodhon vet kulturën dhe e legjitimon moralin e kulturës së tij? Është masa e të gjitha gjërave, ashtu siç ka thënë Pythagora? Da, точно тоа е најпознатата
изрека на Протагора, дека човекот е мерка на сите нешта, за нештата кои што се дека се, за нештата кои што не се дека не се. Протагора е нели познат филозоф од предсократовската фаза, инаку исто така честопати нарекуван софист. За жал софистите некако беа отсрнети поради едноставниот факт што наплаќа да некого обучат убаво да зборува, да го обучат да биде добар ретор, односно говорник, да го обучат како да работи со зборови, така да јас не гледам голем греф во тоа што наплаќале за тој труд. Меѓутоа ете една мала пикантерија нели за неговиот живот. Оно што е интересно кај него, дефинитивно е најпознат тој по доктрината на оваа хомомесура, односно дека човекот е мерка на сите нешта, иако е кај него постојат три основни доктрини. Прво да видиме од каде неговата инспирација за ваква дефиниција, потоа да видиме кои му се критиките, кои што особено дојдоа од страна на Сократ, а потоа да видиме и каде стојам јас. Низ оваа обмисла, може би ќе дојдам јас до некој заклучок. Директно, вака кажано, не мислам дека човекот е мерка на сите нешта. Јас нели одамна зборувам дека сметам дека планините се мерка на сите нешта, но за тоа потоа. Сега одиме назад на ова. Кај Протагора постојат три суштински доктрини. Првата е ортопеија. Ортопеија всушност е неговата техника, односно обид да ги научи луѓето конкретно, точно и прецизно да ги користат зборовите. Втората доктрина е оваа хомомесура, односно дека човекот е мерка на сите нешта. И третата негова доктрина, која што е длабоко врзана со ова, јас се обидувам да разберам од каде му инспирацијата, нели да каже дека човекот е мерка на сите нешта, е агностицизмот, односно нели некаква наша неспособност да го осознаеме светот онаков како што на вистина е. Веројатно можеме да го осознаеме онаков како што тој нам ни се гледа. Е, сега, основната дефиниција останува дилемата што тој навистина мислеше кога кажа дека човекот е мерка на сите нешта. Во глобални рамки, кога се гледат разните интерпретации и коментари за ова, е дека всушност веројатно сакал да каже дека човекот, индивидуалниот човек, е сршта, односно изворот на некаков конечен вредносен систем, односно на некаква вистина. Што тој ќе каже е тоа, дека не постои некаков морален закон над него или дека постои Бог кој што нели одлучува за објективност или за крајната вистина на овој свет. Тоа значи дека со ова тој воведува една релативизација на нештата. Како јас мислам за работите, така ќе биде. Меѓутоа, прашање е дали тој навистина мислеше така и доколку мислеше така, од каде таа инспирација. Има логика да се мисли дека тој навистина е во право ако се земе предвид таа негова трета доктрина, онаа за агностицизам. Односно, тој мощно критикуван во тоа време поради неговиот став дека не може да се осознае, ниту пак тој може да биде убеден за постоењето на боговите поради следното. Ево голема релација јас би кажала со оваа изрека. Именно тој вели, јас не можам да знам дали боговите навистина постојат, дали се тука, за да нели кажам дека постои некаков принцип над овој хомомесура, над човекот како мерка на сите нешта, пред се поради неопипливоста на таа тематика. Бог е нешто толку, тој би рекол, надвор од нас, толку нешто некомпрехесибилно, неосознатливо, и второ, поради краткоста на нашиот живот. Ние сме на оваа планета, на овој свет, тука толку кратко што е дури арогантно да мислиме дека можеме да осознаеме дека постои некаква божествена концепција или некаков логос надвор од нас. Јас би кажала тука веројатно и неговата идеја дека човекот е мерка на сите нешта, односно дека тие некакви морални закони, кодекси, вредностни системи, доблести што и да е, произлегува од тоа што ќе каже човекот. Меѓутоа Сократ се спротивставува на ова во голема мера и вели дека тој самиот Протагора прави една грешка помеѓу мешање на појавното со перцепцијата, со согледбата, јас би кажала. Значи, оно што е навистина, самиот Сократ вели, со оваа изрека, веројатно Протагора мислеше да каже, всушност, едноставно дека човекот е мерка на нештата какви што ги гледа. Не на нештата какви што навистина може да ги спознае. Бидејќи и ова е всушност, јас би кажала, еден предходник на понатаму Кантовата аргументација дека човекот во голема мера е лимитиран од своите сетила и затоа нели има свет по себе и свет за нас. Светот по себе ние далеку од тоа дека можеме да продреме во него во голема мера поради лимитацијата од нашите сетила. Така да симплифицирам, ја гледам инспирацијата на Протагора, од каде му е аргументот. Аргументот му е од таму дека тој смета дека краткоста на
животот и неопипливоста на таа просто мрачност, а не би кажала мрачност во смисла на нешто неубаво, туку пак велам неопипливо на таа тема за Бог и за принцип надвор од нас, го тера да каже дека човекот е мерка на сите нешта. Меѓутоа, удираат по него со многу критики и велат дека тој всушност едноставно сака да каже дека човекот е мерка на работите какви што ги гледа, но човекот никогаш не може вистина да ги сознае работите какви што се, што тој на вистина самиот и го кажа на почетокот. Дали е човекот мерка на сите нешта на некое глобално денешно ниво, ако гледаме, може би тоа ќе дојде во следните прашања, да речеме, рековте и за културите ќе зборуваме. Сметам дека моќните култури диктираат и се мерка на многу нешта и се мерка на животите на другите, помалите, поинфериорните култури. Во таа смисла, да. Меѓутоа, дека човекот е некаков конечен извор на вистина, не би се согласила нужно со тоа. Фолем пар символикан, фолем пар ченја njerëzore, фолем, тонë këtë раст, edhe për Protagoran. Антропологија мерет да ме ни фушум трансишме да че ошта да е дисциплина вечан антропологија културоре. Мерет да ме културен. Во тоа пак ма херен се рефероме да тоа не ве туа ја се. Да култура ошт продими njerëzor ошт ни комплекс семиотик. Че не рио е мбаштрон е култиван. Ме коде премест традитус ајо бед култура ти. Че ошт култура да баст антропологија културоре. Ова е многу тешко прашање, до таа мерка што дури има антрополози и филозофи, ќе се обидам да објаснам еве најмногу што можам, кажува дека еден од најтешките термини да се дефинира, и навистина е така, да почнеме еве да речеме чисто од самиот термин. Честопати кога ја разговарам јас и со студентите и кога ги прашувам дали знаат што е култура како збор, веднаш одат на тоа дека е можеби музика, облека и така натаму, и тоа се може да биде култура, но забораваат дека самото потекло на зборот е всушност во еден многу земјоделски термин, агрикултурален термин. Пикрешт, ме агрономин, се дишка че култиван, бел. Точно. Ерон, по. Така, одгледување, односно, нели, негување на нешто, растење на нешто. И дури подоцна почнува да значи култивација на духот. И честопати ние можеме да кажеме овој човек е некултивиран. Тоа значи дека просто семето кое што било посеано во него не никнало со некој убав цвет, не никнало со некој убав плод, туку може би само изртило со некаков коров. Нели, тоа е некултивиран човек. И подоцна се разбира, низ вековите семенуваат сите овие концепти на култура, па културата почнува да значи и нешто што дефинитивно се врзува со цивилизација, па почнува да значи и нешто што е само врзано со одредена цивилизација, и тоа конкретно која, и така натаму. Меѓутоа, да речеме, да го погледнеме самата срж на тоа што навистина може да значи културата. На ниво на културна антропологија, еден од првите кој што дава некаква дефиниција за култура е Едвард Би Тајлор, кој што ви го спомнав, кој што дава една многу широка дефиниција. Тој е еден од првите антрополози кој што е инаку представник на онаа линија која што се нарекува еднолинијски еволуционизам. Еднолинијски еволуционизам, да го симплифицираме, може би звучи многу тешко вака како термин, но едноставно значи еволуција која што следи една линија. И тој смета дека културите имаат развојни фази, и тоа се варварство, дивјаштво и цивилизација. Со истото се согласува и Хенри Морган, само Хенри Морган додава фази, имено имате ниско, високо, ниско, средно, високо дивјаштво, ниско, високо, средно варварство и имате цивилизација. И неминовно сметаат и двајцата антрополози, сите мораме да поминеме низ тие фази. Некои поради некаква причина остануваат, да речеме, заглавени во една фаза, а други пак, на кој што има ова резервирано место, особено ова, како да кажеме, бела култура, тие како и да ќе достигнат до некаква цивилизација. Кај Хенри Морган, клучот, решението на ова е, веројатно, велија латките. Придонеле да одредени култури израснат од, не знам, дивјаштво и варварство кон цивилизација, а некои да останат. Ова е, би кажала, многу проблематична концепција и се разбира беше длабоко критикувана, особено понатака од Франсис Боас, кој што направи една
релативистичка теорија со која што дефинитивно ги критикуваше нив и кажа дека ова комплетно една расистичка концепција, нели ако за некого е ова добро, не значи дека за другиот ќе биде тоа добро, и дека не е во ред да сметаме дека сите култури мораат да поминат низ одредени развојни фази и дека цивилизацијата каква и да е врвот на развојната фаза на човекот. И Франсис Боас всушност е представник на она што се нарекува историски партикуларизам и смета дека секоја култура треба да се гледа во својот контекст. И не можеме да критикуваме и да кажеме дека е некоја култура помалку развиена, а некоја култура повеќе развиена. Но назад на прашањето што е култура, рековме дефинициите се безбројни. Едвард Тајлор ја дава таа прва дефиниција која што е сеопфатна, кажува дека буквално опфаќа се културата од верувања, од вредносни системи, од обичаи, од однесувања, од јазик, до буквално една огромна, како да кажам, лепеза на појми кои што се втуткани во таа негова дефиниција. Но што би биле основните премиси на култура? Барем антрополошките теории инсистираат на неколку сегменти, би кажала. Првиот сегмент е да речеме дека културата е нешто што е научено, дека таа не е инхерентна. Значи, тие инсистираат на тоа дека културата нели се учи со тек на време, се учи од заедницата во која што сме се родиле. Искрено, ако се запрашате, нели прашањето е дали ние знаеме да се вратиме назад на оно што е човек, од кој сме ние на вистина, надвор од нашата култура. Така гледано, да речеме, од денот на раѓањето, ние сме вбризгани со некаков еликсир културолошки на културата, на контекстот во кој што се раѓаме. Со вредностни системи, со јазик, со обичаи и така натаму. Во таа смисла, една од првите, би кажала, карактеристики на културата е дека таа е нешто што се учи, дека не е инхерентна. Второто би било дека културата исто така е нешто што е подложно на промена. Иако многу интересно, нели, многу од антрополошките етнографии прават анализа на тоа кои култури и како се подложни на промена и постојат одредени јадра, би кажала, културолошки, кои што дури и под најголемите удари на културолошки промени често остануваат недопрени. А тоа може честопати да бидат вредностниот систем, тоа може честопати да биде религијата, јазикот, но оно што е поподложно на промена е оно што честопати се нарекува дека е нешто на површината. Дали е тоа, не знам, начинот на облекување, дали е тоа музиката, дали е тоа храната, повеќе тие работи можат да бидат видоизменети, но не остануваат одредени јадра кои што не се минуваат. Во секој случај, значи, дека културата е динамичка, жива материја, дека се менува, дека се пренесува од генерација на генерација и дека самата по себе не е инхерентна, не е вродена, туку дека е нешто што се учи. Ова би било, да речеме, некои многу базични примери, односно многу базични постулати за тоа што е културата. Е сега, ако велам одиме низ културната антропологија и ги анализираме различните парадигми, имате неверојатно голем број на исклучително разновидни парадигми од овие кои што ги спомнав за анализата за тоа дека сите култури мора да поминат некакви развојни фази, кај Хенри Морган и кај Тајлор, до Боас, кој што вели дека тоа апсолутно не е точно и секоја култура треба да анализираме внатре собствениот контекст, затоа историски партикуларизам. Секоја има своја собствена партикуларна историја. До Малиновски, кој што вели дека културата е функција. Едноставно функција и затоа и представник на функционализмот. Имено функција на, што знам, одржување на човекот во живот, одржување на човекот во една добра здравствена состојба, значи да ги исполнува биолошките потреби, да ги исполнува потребите на тоа да имат кров над глава, да има храна и да има некакви институции кои што ќе можат да му задоволат успешен, да кажеме, или квалитетен живот. Значи, кај него културата не е ништо друго до функција, има многу јасна улога. Кај други пак, како Рут Бенедикт, Маргарет Мид, културата се споредува со личност и дури велат дека луѓето имаат своји собствени карактеристики, особено кај Рут Бенедикт, зависно од културата кој што се родиле. Така да можете да имате, не знам, мегаломанска култура, можете да имате култура на срамот, може да имате, не знам, култура на ова или на она. Рут Бенедикт е главен заговорник на оваа теорија. До други мислители, особено како што кажав, нели, Клифорд Гирц, кој што збори дека културата е мрежа од симболи и дека ние од страна, навистина, многу малку можеме да сватиме, но мораме да се обидеме да разбереме ако сме антрополози, ако сме на етнографско некакво истражување, тогаш треба да се обидеме да разбереме што подобро можеме, што навистина тие луѓе
сваќаат дека животот е. И кај него, да речем, имате многу интересна, многу позната негова анализа од неговата колекција, збирка на есеи, интерпретација на културите, е познатата борба на петли на Бали. И сега тој оди на Бали со неговата сопруга и таму прави анализа на борба на петли. И вели, јас можам да го анализирам ова и да кажам, луѓе во едноставно собираат петли кои што се борат за пари. Меѓутоа, јас треба да разберам зошто тие луѓе тоа го прават. Тие прават некаква мрежа од символи за да си дадат некаква смисла во нивната заедница, односно во нивниот контекст. Останува таму подолго време и вели дека со текот на времето осваќа и разбира дека таа борба на петли е многу повеќе отколку само борба на петли. Има една цела, да речеме, на пластеност на символи. Првата символика е, не знам, машкоста, која што стои за тоа кој ќе победи, кој ќе загуби. Втората символика е социјалниот статус. Победникот на петелот дури го носи оној кој што е жртвен, односно петелот кој што загуби или го јаде дома. И со тоа има многу повисок статус во обштеството. Третото е фактот на спремноста да ризикуваш, да го загубиш и статусот, да ризикуваш и да загубиш и машкоста на линија на тоа да речеме загуби петелот на оној кој што ставил се на влог. Значи не е само едноставно да го гледаме како една игра која што луѓето си ја прават и немаат попаметна работа, туку една, пак кажувам, конвултирана, многу згусната мрежа од символи која што луѓето ја направиле и ја источиле, ја преточиле, конкретно во овој случај борба на петли. Како нешто ни што имаат цела една велам низа на символи за статус, за обштествена позиција, за моќ, за пари, за мажественост, но истовремено и за капацитет да го ризикуваат тоа и сето тоа да го загубат. Така да, пак велам, не знам колку успеавме да допреме за темата на тоа што е култура, меѓутоа е огромно многу работи. Јо шум букур, дуа та ндалиди përgjigjen që ata tani dhe pak ma herët ju referuat kriterit të gjera ku i përmendet bjeshkët apo malet. Dhe në këtë kontekst dua ti kthehem pakës Ballkanit apo realitetit ton. Dhe më thënë, edhe popujt e Ballkanit, identitetin e tyre, e kanë të lidhur me aspektin geografik, në këtë rast me një mal, me male, me vargmale. Njëjtë si që është natyra Balkanit, ku kemi edhe klim mediteriane, po kemi edhe klim të Evropës mesme, po edhe klim të ftohtë të Evropës veriore, i kemi edhe njerëz me kulturat, varësisht nga gjeografitë, apo varësisht nga bjeshkët, apo fushat, apo stepet ku ata jetojnë. Njëjtën ko, definimi vetë njeriut, apo vetë përkufizimi njeriut, gjithashtu ndërlidhet edhe me identitetin e ti, identiteti ti ndërlidhet me këtë kompleksin semiotik që ne e quajmë kulturë, dhe kështu rezulton që në Ballkan të kemi shumë kultura. Kemi kultura, si që thash edhe më herët, që ndërlidhen me aspektin geografik, kemi kultura që ndërlidhen me aspektin historik, me aspektin gjuhësor, po mbi të gjitha kemi kulturat minore, minore dhe majoritare. Si që ndërën raporti brenda kulturor tek popujt e Ballkanit? Ballkanot e mnogu kompleksen, нема потреба нели да го кажувам тоа, но еве мора да се каже, особено што интересно е ова што го спомнавме дека има, да речеме, некакви помали или инфериорни култури и поголеми култури. На што се должи тоа, веројатно на бројки, дали некој е поброен, дали некој е помалку броен. Меѓутоа ако погледнеме реално зашто реков дека е Балканот комплексен, особено еве и Република Македонија да ја земеме предвид, ниту една од културите, особено од доминантните култури, еве да речеме нека бидат тоа 3 или 4, ако има многу во Македонија. Ако зборуваме се пак тука се доведува прашањето нели дали културата нужно значи етнички идентитет? Бидејќи тоа не го спомнавме, ако зборуваме сега на овие на големи, на помали, на инфериорни култури, неминовно го воведуваме во игра и овој концепт на нација, односно овој концепт на етникум, како и да се дефинира. Така да, во Македонија, да речеме, ако погледнете на сите заедници, многу е поразлично од многу други контексти, дали е тоа Соединетите Американски држави или други земји. Скоро сите народи овде, независно од бројките, дали е некој поброен, дали е неколку помалку броен, имаат абсолютно право да тврдат и да се држат до концептот за целосна автохтоност,
Бидејќи се навистина сите овде од многу одамна, ова е едно испремрежување, испреплетување на култури, пак велам ако ги дефинираме како нации или етнички групи, етникуми нации, како и веќе да не влегуваме во овие проблематики. Имено, ако погледнете, не знам, на чисто политичко ниво, дали се тоа албанците, кои што се овде исто така многу одамна, независно, концептите главни се нели дека се од Илирите, дали се тоа македонците, покрај сите нели недоразбирања дали станува збор за антички македонци или словени. Нека се словени, тоа е веќе 4-5 век наша ера, што исто така многу одамна. Турците исто така, кои што се овде со векови. Да не збориме исто и за бошњаците и други групи овде. Значи имате апсолутно капацитет кај сите овие народи да тврдат, односно се држат до идејата за некаква автохтоност и никој тоа не може да им го порекне. Па во таа смисла е многу проблематично кога некој инсистира на некаква доминација. Мон бон поштипје се по ендерпрес до шта. Попле по комунитети вле. Кеми влеле на Шипри, кеми на Македонија, кеми на Срби. Ве нук кам студиуар по та. Пор е шов ње индикацијан шум интересант. Në bazë të kulturave majoritare, në këtë ras, kulturave të cilat janë bashdizu dhe janë mishru me shtetet, le temi vlehet në Shqipëri, kanë marrë shumë aspekte identitare nga qenësia e shtetit shqiptar. Njëjtë edhe në Maqedoni, po njëjtë edhe në Serbi dhe Gjetiu. Dhe më thënë, edhe pse janë kultura minoritare, gjithmonë kanë qenë nën presionin, po them, dëbut të kulturës shtetënore, apo kulturës që shteti e ka promovuar në këtë kontekst. Po thënë, kur thash kulturat minoritare dhe majoritare, dhe këto të vogla që kërcënohen nga këto të klartat, zakonisht e kisha fjallën kuptimin ku shteti promovon një kompleks semiotik caktuar kulturor. Јасно. И тоа, ова веќе влегува во концептот на оно што веќе подолго време е нешто со што се занимава, мултикултурни теории. Имено, токму прашањето на тоа која култура се промовира и која е државната култура. Така да на тоа ниво, затоа почнав и со ова, сите овде имаат право да тврдат автохтоност, меѓутоа една култура се пласира себе си како мајоритарна, нели и пласира некако видна државна култура, така би кажале. И сега, ова се големи прашања кои што ги поставуваат токму овие философи, политички философи или философи на овие мултикултурни теории, Едвард Тајлор, Чарлс Тајлор, се извинувам, Вил Кимлика и ред други, кои што дури го поставуваат и прашањето со тоа што може да се случи, како може ова да се разреши или како може овој проблем да се реши. Едниот од начините на разрешување на овој проблем, според Чарлс Тајлор, е да речеме, некако видна давање на права на групите, но се постава прашањето кој ги дава правата, нели пак е она државната култура или институциите државни кои што даваат некакви права на некого, на ова друга минорна, односно инфериорна култура, ако така сакате веќе да се каже. Меѓутоа, оно што е интересно кај него, вели, пак на крајот проблемот останува. И тој проблем е многу очигледен во Македонија. Еден проблем кој што тој потенцира е следниот. Иако тој се занимава со сосема други контексти, тој се занимава со Канада, самиот е канаѓанец, а Канада е исклучително отворена кон други култури и многу мултикултурна земја. Меѓутоа, тој вели оно што се случува е кога дава некој права, обично дава таа пак државната, како да наречеме, големата, доминантната култура. Оваа другата, помалата, на која што и биле дадени права, пак останува во известна смисла незадоволна и кажува во ред, добивме некакви права, но вие не се откажувате од концептот на она nation state, на една нација, држава. Додека па другата, оваа помокната култура, исто така живее во некакво помокна. Внимавам со термините, пак ја кажам подоминантна, не сакам да бидам разбрана никако погрешно. Оваа друга доминантна култура исто така завршува со една доза на незадоволство, затоа што вели, дадовме се, сите права ги дадовме, што уште сакате. И тој ова го користи за Канада, но е толку пресликано, на вистина, кога ставите во Република Македонија и е извор на многу анимозитет, извор на многу недоразбирања. И овие прашања се големи, просто многу се тешки да се одговорат. Како да се регулираат сите овие механизми институционално? Бидејќи исто на едно филозофско ниво се поставува токму ова прашање. Ако да речеме, кажеме дека ова е прашањето за граѓанска култура, пак ќе го спомнав и овој концепт. Значи, оние кои што велат дека е најдобро да се оттргнеме од овие проблеми инфериорно, доминантно, големо, мало, етничка група, ваква, таква, ајде да промовираме граѓанска култура.
Ова звучи убаво, меѓутоа повторно многу мислители го поставуваат прашањето што ќе биде граѓанската култура. Дали граѓанската култура ќе има модел? Од кој модел ќе црпи инспирација? И најчесто укажуваат на проблемот дека тој civic концепт, колку и да звучи убаво, колку и да звучи инспиративно, многу веројатно ќе ја црпи идеологијата од, пак како што кажавте, државната култура. Значи, тој некаков граѓански модел на што и да е, кој ќе биде дрес-кодот, како ќе се облекуваат луѓе, тоа беше огромна тема од кога се начна прашањето за забрана на бурките во голем дел од земјите, особено низ Европа. Во последно време прашањето беше не сме ова да се дозволи, мораме да имаме некаква граѓанска вредност, граѓанска култура и други кои што возвратија на ова и кои што кажа дека со ова се криминализираат нели тие жени, неколку малце кои што не се ни многу во Европа што ја носат бурката, дека се криминализираат овие жени со ова, а дека тој граѓански концепт всушност е повторно модел на доминантната култура. Значи, пак се враќаме на тоа дека, како што кажавте и вие, таа доминантна култура и тој државен модел на функционирање. И останува дилемата како ова да се регулира. Најубав би бил патот на граѓанската култура, но останува на тој сиви концепт, но останува прашањето кој ќе биде моделот за тој граѓански концепт. Но јас ќе се вратам на тоа, како што реков, дека верувам кај нас, особено во Македонија и на Балканот, има еден длабок потенцијал за разбирање. Колку и да звучи дека сме ние некакво, не знам, место на конфликти и така натаму, ние сме во основа и место на длабоко инспиративни конверзации, филозофи, мислители, сите овие кои што ги споменавме, се е тоа Балкан. Ако така сакате ја погледнете, само требаме длабоко во нас да се загледаме и да видиме дека имаме капацитет се тоа да го разрешиме. Честопати ни доаѓаат некакви рекомендации и препораки од надвор, не баре тие се совршен модел за функционирање и ние се сметаме самите себе за некакви некомпетентни луѓе кои што не се способни за интерперсонални релации, но на вистина ја мислам дека имаме длабоко повеќе капацитет од тоа. Ние момент шум интересант историка што ве ај моменти по реферуваме од културологот Герман, че култура шендроват апо вдес да криоват чутетрим. Ве кеми ни момент историк на Европа ку кучите трем ендиен невој не империализимите, а по глобализимите сај, нен мисиони не илуминимите по повето тие, та цилет ја нјаште Европа се че нијет ме терми не колониализмит, културоро со уштарак. Де колониализми, нко одрте период с модернитетит, ле джум то паштюшме на формсимин е култураве да идентитетеве те европјане. Кини муци пак нафлитни пар роли на колониализмит на формсимин е кюре култураве. Та цилат, лет теми, та марми ни шембол раси на Египтит, кур поштоат нга Франца, дhe Наполеони пар херт пар, ме поштимин е Египтит, крион гјукатат штетнаре, та цилат, функционојнë me një ligjë penal të cilë më herë nuk është funksionuar në Egjipt. Dhe në një farë njëre, popullë Egjiptit detyrimisht e ndje nevojnë të integrohet dhe të mësoj ligjin e ri, po them shekular të cilin e kishte sjell Franca, dhe ndal nga dalë të mënjanoj ato gjykatat e veta civile për mes të cilave popullë është organizuar më herët, dhe kjo sjell një kultur të re normalisht. Да, колониализмот е клучно прашање, во особено што јас се занимавам веќе подолго време со она што се нарекува постколонијална теорија. И самата постколонијална теорија иницијално го поставува прашањето дали воопшто може да се зборува за постколонијализам, бидејќи постколонијализам подразбира некаква фаза после колонијализмот. Дали може да се зборува за тоа именно, дали навистина колонијализмот заврши? Во таа смисла тие го поставуваат ова прашање и велат дека може би денеска може да се зборува за неоколониализам. Го спомнавте Египет и окупацијата од страна на Наполеон, што особено ме инспирира да проговорам малце за основачот на ова постколонијална теорија, кој што се занимава длабоко, се занимаваше со прашањата за идентитетски, културолошки измени на оној народ кој што е субјект на некаква, односно објект, извинувам, на некаква колонизација. Едвард Саид 1978 напиша едно неверојатно дело кое што се вика ориентализам и перцепциите за Блискиот Исток од страна на Западот. И тоа беше некако вид на основоположник, на столб во понатаму она што стана постколонијална теорија. И тој го поставува токму тоа клучно прашање.
Особено се занимава со проблематиката на Блискиот Исток и јас сметам дека е многу битно и арапскиот свет, генерално него го интересира арапскиот свет. Зошто е ова многу битно? Самиот прво вели дека сите ние имаме некаква перцепција создадена за одреден дел од светот, особено како што реков него му е целта да проговори за арапскиот свет, имаме создадена некаква перцепција за тој дел од светот, а не сме веројатно во голем број случаи ниту биле таму. Од каде ни е тоа, се прашува тој. И почнува да прави анализа. Прави длабинска анализа, особено зборува за Наполеон. И вели кога Наполеон отиде во Египет, тој не отиде така сам, само со војска. Тој отиде таму со научници, отиде таму со биолози, отиде таму со археолози, отиде таму со една цела екипа на научно тело, кое што всушност за него направи длабинско истражување за Египет и напиша волумени и волумени за Египет, за да Египет епистемолошки му го обмислат на Наполеон, за да тој подобро го осознае и за да подобро владее со него. Меѓутоа, вели Едвард Саид, значи во оваа негова главна концепција за тоа што е ориентализам, и тоа би кажала и ден денес постои, е всушност перцепцијата за тој друг дел на светот, особено овој, Блиски исток, арапски свет и така натаму, од некакви дискурси. Кога велиме од некакви дискурси, дискурсот може да биде било што начинот на кој што за нешто се зборува, начинот на кој што нешто се представува, ни слика, низ филм, така да денес имате една цела лепеза на ориенталистички филмови. Како да речеме ни слика? Самиот Едвард Саид зборува за уметници како Жером, Делакроа, кои што прават уметнички дела кои што влегуваат во доменот на оно што се нарекува ориентална уметност, односно ориенталистичка, ориентализам од ориентал има малце разлика. Ориенталистичка во она смисла во која што не знам, ќе видите кај или Ангра. Кај Ангра имате слика на познатиот момче, кое што всушност свири и хипнотизира кобра. И момчето е нацртано како свири и хипнотизира кобра пред една цела екипа на мажи, кои што гледаат во празно во тоа момче. Момчето е младо и дури е голо. Значи, презентацијата е тука дека овој арапски свет, а седат позади едни преубави плаво тиркизни плочки на некаква джамија. Не е ни свесен, да речеме интерпретацијата би била, не се ни свесни за оно што го имаат создадено, нивните предци, културолошки, тие го вртат грбот и се чисти во ајери, односно гледаат во едно момче, кое што тука хипнотизира змија. И ова е слика која што е направена, како што кажав, од Ангра, значи од европски уметник. Но е направена, самиот Едвард Саид вели, за да ги задоволи фантазиите на европскиот човек. Тоа на вистина воопшто не е така. Значи, далеко од тоа дека таму голи деца свират на нешто и хипнотизираат змии, а овие пак збунето гледаат и вртат грб на преубавите артефакти на нивната култура. Тие се самите создатели, креатори на тие артефакти. Туку таквата слика е создадена за да ги задоволи фантазиите на западниот човек. И Едвард Саид вели, ако погледнете низ историјата, што е и како е пишувано за арапскиот свет или за истокот, како е тој презентиран во филм? Погледнете ги денеска само и филмовите. Нели често пати се шегувам и за тоа дека вие никогаш немате да најдете некаков арапски Джеймс Бонд. Секогаш Джеймс Бонд е британецот кој што го спасува светот. Тој евентуално може да има некоја дама која што е може би муслиманка па се влюбува во него, но тој не е затоа што и ќе го плакува кога тој ќе ја напушти, бидејќи ќе ги загуби со тоа капацитетите, потенцијалот за... На фунтов име Довдеса. Да. И на крајот, точно така. Така да и ќе ги оплакува изгубените можности да го живее тој, не знам, западен живот на либерал, слободна жена и така натаму. Значи, го немате тоа. Едвард Саид ја прави ова извонредна анализа кога вели дека ние имаме тотално погрешна перцепција за тој свет како варварски, како нецивилизиран и како нешто што е закочено во времето, како нешто што воопшто не се менува. И вели книгите што јас сум ги читал уште како дете и книгите што денес ги читам за арапскиот свет се истите. Дава примери на, да речем, 1972 на текст кој што е напишан во American Journal of Psychiatry, значи многу реномиран журнал списание за психијатрија, каде што еден автор пишува, значи американец пишува за текст кој што се нарекува The Profile of the Arab.
Текстот е на 4 страни и се вика профилот на арапинот. На 4 страни тој прави профил на арапската нација и раскажува дека тие се некаква нација на омраза, на одмазда, дека тие се некаква нација на, не знам, нерационалност, на сето она што се чини нерационално на западниот човек, нив им се чини како рационално и така натаму. И тоа е објавено во едно списание, еве какво е влијанието на колониализмот. Тоа е објавено нели во едно списание кое што го чита огромен број на луѓе, реномирано списание, и јас како читател не знам на вистина за тој свет, меѓутоа почнувам да создам автоматски идеја за тоа каков е тој свет и почнувам да мислам дека се тие варвари, дека се тие нецивилизирани и така натаму. Колкаво е понатаму влијанието, да кажеме со наједноставни примери, еве да се тргнеме на страна од Едвард Саид. Самото прашање кое ќе ги прашам и студентите дали воопшто знаат што е Чомолунгма или Сагармата, не знаат. Меѓутоа кога ќе ги прашаме што е Монт Еверест, сите знаат дека е тоа највисокиот планински врв на светот. Зошто не го знаат оригиналното, автентично тибетско, односно непалско име, Сагармата или Чомолунгма? Никој не го знае како резултат на културна колонизација заради господин Еверест, кој што бил британски офицер таму во Индија, но тој ниту се качувал на планината, ниту било што такво направил, а сепак сите сме културолошки колонијализирани. Но ова е сега, значи, да го свртиме аргументот, ова е како колонизацијата влијае врз нашите надворешни перцепции, нашите перцепции за тој свет кој што бил колонизиран. Прашањето е сега, вашето прашање беше колку тоа идентитетски влијае врз народот кој што бил колонизиран. Во огромна мера, мислам дека влијае во огромна мера, во таа смисла имате исклучително голем број, повторно велам, на автори кои што се од браншата на постколонијалната теорија, меѓутоа дилемите за тоа како влијае имаат многу широк дијапазон. Го имате Хоми Баба кој што вели дека исклучително многу влијае, меѓутоа создава хибридни култури. Дури и оние кои што се ослободиле од колониализмот, многумина се, но за волја на вистината многу доцна зборуваме за нации и земји кои што се ослободуваат дури 50-тите и 60-тите, не сметајќи ја Индија која се ослободува 1947 година. Пак велам, имате нации кои што добиваат, особено во Африка, земји кои што се ослободуваат пред неколку десетици години, што е многу скоро. И вели, значи, хибридна е културата. Тие може би веруваат дека некако се ослободиле од влијанието, меѓутоа далеко од тоа дека се ослободиле, останува некаква хибридизација, значи останува длабоко врежано културолошкото влијание на оној кој што бил таму, кој што останал таму. Дали како јазик, ден денеска во Индија, нели англискиот еден од официјалните јазици, или се вози на другата страна и така натаму. Меѓутоа, велам, ги имате тие кои што велат дека тоа се случува, ги имате другите кои што велат дека во толку голема мера, како Гајатри Спивак, исто многу позната теоретичарка и филозофна... Subaltern Studies. Да, Subaltern Studies, кој што вели дека тој другиот бил толку угнетен, дури вели не можеме ни да го нарекуваме угнетен, инфериоризиран, што тој никогаш не може ни да проговори. Субалтерниот понезе не е ни дискриминираниот, туку оној кој што е на дното, така да оние кои што биле колонизирани, веќе никогаш нема да можат да проговорат за оно што го поминале. До тоа нели да не зборуваме што се случуваше во Белгиско Конго, каде што под наредби на белгискиот крал, луѓето таму мораа да работат на плантажите за каучук, за гума, па им беа сечени рацете доколку не ја исполнеа квотата. Како може тоа културолошки да влијае? Земете Австралија, например, каде што во периодот од првата половина на 20-тиот век се случи она што се нарекува lost generations, односно stolen generations, деца кои што беа украдени, буквално украдени од своите фамилии, со цел да всушност се однесат во бординг школи, каде што ќе бидат изложени на англиски јазик, на британска култура, ќе бидат облечени во таа западна облека. Со текот на времето, идеологијата беше дека ќе се мажат, односно женат за други бели луѓе, и дека постепено аборигинот ќе исчезне. Значи, наредната генерација ќе се омажи ожени со други бели луѓе, и аборигинот ќе биде потиснат. Како тоа денес влијае детриментално? Значи, аборигините се длабоко дискриминирани и ден денес голем број нив имаат сериозни проблеми и во фамилијата, и со домашно насилство. Траумите се огромни. Значи, траумите од загубената генерација во периодот на првата половина на 20-тиот век се до ден денес почувствувани, истото и за индигеното население на Соединетите Американски држави. Така да, на страна од теориите, дали се хибридна култура, дали субалтерниот може да говори или не, еве да зборуваме практично. Какво е влијанието на колониализмот, би кажала, во голема мера по многу од народите беше детриментално, односно, она длабоко травматично.
Иако се разбира, има и многу други нијанси за кои што можеме да говориме, не неминовно травматични, затоа и реков на почетокот, културите се динамички, се менуваат, во состојба се да преживеат, во состојба се да најдат некои свои преживувачки survival механизми. Така да во таа смисла не би кажала дека е неминовно само чисто зло, меѓутоа во огромен број на случаи дојде со голема травма колониализмот на во овие земји кои што ги спомнавме. Не, ке ме орм на фунт до ње емисиони тјетер, едо псе ке ме лјона на ње пјутје па упарджиќ, по шпресој че до тоа организовам ње емисион тъ вечан прајат пјутје, се псе бе цјалк пр груан. Дhe груан си субјект дhe си објект, дhe псе груаја са херешт објект дhe нук е субјект и вет ветост. Пор, ун помендој та мбюлли ме кач, курсе për pyqen që kemi mbedur pa u përgjish, ta organizojmë një emision tjetër më vonë, nëse edhe ju jini dakord. Добро, јас се разбира, би ми било чест да проговориме за ова и сега, меѓутоа толку е широко прашањето што ќе ми биде уште поголемо задоволство ако имаме друга прилика да го продискутираме. Меѓутоа, еве, се надевам дека малку... Сепсе, ние тем шуме е згеруар, да не се филојм таш, до двоноеми пар периодане лајме, но се да пак фудеме на... Апсолутно, да, се согласувам. Дури јас би кажала, ете, велам, со големо задоволство би прифатила повторно покана да продискутираме оваа тема околу феминистичките движења, околу борбата на жената да нели излезе од тие некакви рамки на предрасуди и така натаму. Така да со големо задоволство. Добро, мир. Атхере, ун ју фалендера јуве че ишит на емисион сонот екту ме неве. Dhe ja që edhe umorën vesh, dhe ju kemi edhe në emisionet e tjera, kështu që do të arrim edhe të zhbirojmë dhe të zbulojmë edhe më tej çështjen e gruas apo objektivitetit dhe subjektivitetit të saj. Секако, со големо задоволство и ви благодарам уште еднаш на поканата и прекрасните инспиративни прашања. Ја фајм дирит шум. Шику së ndëruar, ne ardhëm edhe në fund të një emisioni tjetër, ku baka shumë arritëm ti shkoqisim disa koncepte kryesore të fushës së antropologjisë, si që është kultura, njeriu, identiteti, pashtu prekëm edhe gjerësisht çështjen e kolonializmit dhe ndikimit të tij në formësimin e identiteteve kulturore. Juve ju ftoj që të mbesni akoma me televizionin Shenja, mirëmbeçi, natën e mirë dhe miru pafshim.